Емина Димитрова од Чешиново, млада и перспективна инспекторка во полициската станица во Кочани, се врати со одличен резултат од утра маратонот што деновиве се одржа во Белград. Во организација на Атлетското здружение на српски екстремни трки и Еко Арк маратонот, нашата представничка учествуваше на 10-тиот поред маратон на маратоните, што се организираше на Ада Циганлија во српскиот главен град. Таа одлично ја истрача патеката во должина од 86 км на ултрамаратонот од 24 часа, при што постигна извонреден резултат, пласирајќи се на петтото место во рамки на Српското првенство, а го освои и третото место во рамки на Македонското првенство. По повод големиот успех на Димитрова, во локалната самуправа на Чешиново Облешево беше организиран прием, на кој таа истакна дека еден од мотивите да учествува на вакви екстремни надпревари е да ги поттикне младите да се занимаваат со спорт и активно да се борат против современите пороци. Овогодишниот јубилеен 10-ти ултрамаратон во Белград се одржа под покровителство на Атлетската федерација на Србија и Атлетската федерација на Македонија.